Образованието и бизнесот мора да се спојат, бидејќи праксата е клучна за секој сегмент од економијата. Поради ова ќе има закон дуално образование, најави министерката за образование Весна Јаневска. Станува збор за дуално образование, за концептот на дуално образование, кој повеќе години се развива во нашата држава и кој ги подготвува генерации на ученици со квалитетно образование за да излезат на пазарот на труд, но исто така доколку сакаат да го продолжат својот образовен процес. Што опфаќа концептот? Концептот опфаќа работа во компаниите, односно на работното место, што значи дека бизнис секторот представува наш партнер, зашто јас на вистина му благодарам многу, но секако бескрајно благодарам на Швајцарија и швајцарската амбасадорка, без која овој проект немаше да биде таков како што денес е. За бизнис секторот ваквиот поглед на образованието е многу важен момент. После многу години конечно имаме респонс и одговор од Министерството, кое е подготвено да ова го стави во рамките на закон и да го постави на во рамки во кои тоа нема да биде она што до сега беше. Тоа значи наша иницијатива помогната од странски донатори. И ова што се случува е навистина чудо, би сакал да продолжи, барем малку да пробаме да го стопираме одливот на работна сила која го имаме во државата, нека седат нашите деца бар тука во нашата држава. За реализирање на овој проект заслужна швајцарската влада, која е партнер и допринесе тој да се реализира.